Реконструкцијата на универзална сала е во тек и веќе во следната година ќе се исправи со нас во постојниот облик и габарит, задржувајќи го својот автентичен изглед како символ на обнова на постземјотресно Скопје. Реконструкцијата е дел на архитектот Дуер Муча, а идејата беше да ја сочуваме универзално во постојната форма, на постојната локација, после дебатата која што имавме и во која што вашето мислење беше недвојбено дека универзално треба да остане тука и да остане ваква како што е. Градот Скопје не се откажува и од работа на нова концертна сала и конгресен центар.